Почитувани, апелацијскиот суд мора да се издигне над политичкиот притисок и нарачаните притвори мотивирани само и само од политичкиот прогон кој што се спроведува врз опозицијата, а во насока на покривање на грешките на власта. Според сите правни аргументи, Миле Јанакиевски и Кирил Божиновски за цело ова време додека траат политичките судења со ништо не ги прекршиле одредените мерки за предпазливост на судот. А периодот на изречените мерки не е кус. Не е една недела, не е еден месец, се работи за цели 18 месеци, година и пол, период во кој двајцата ги причитуваат мерките, редовно се јавуваат во судот, редовно одат на судските рочишта. Редовно се достапни за органите на прогонот. Нека посочат и нарачателите и барателите, но и судиите, дали Јанакиевски и Божиновски во целост ги почитувале изречените мерки. Дали имало еден петок во кој што двајцата не се јавиле на суд. Почитувани, по година и пол редовно исполнување на обврските, судиите во апелација мора да ги земат предвид фактите, а не да ги потврдуваат одлуките кои се само и само во насока на Кацарска судот и партиските обвинителства, напишани од ист центар, со кои се докажува политичката, а не правосудната одлука за притвор. Почитувани, повторно јавноста останува без одговор. Зошто судот определува притвор по наводна службена белешка од Управата за безбедност и контраразузнавање, класифицирана со степен строго доверливо. Нема ниту одговор дали е проверена веродостојноста на исказот во службената белешка од УБК со ознака строго доверливо, откако кабинетот на председателот, но и обвинетите, остро реагираше и ја демантираше низината содржина. При тоа, кој издал наредба УБК да го следи председателот на државата и неговите активности? Колку и какви се белешки собира УБК за работењето на председателот Иванов? Кој ја издал наредбата за следење на Јанакиевски и Божиновски и монтирање на политички конструкции во службените белешки? Какви и колку, но и против кој се подготвуваат вакви и слични конструкции? Дали се злоупотребува УБК за да се фингираат политички мотивирани судски одлуки? Кои се другите лица од опозицијата предмет на следење и обработка од УБК и други служби, но и кој ги составува списоците на политички неподобните кои треба да бидат следени? Колкава штета трпи безбедноста на државата додека УБК се расправа со политичката опозиција и неистомислениците на СДСМ наместо со вистинските безбедносни предизвици? Ке подсетам. Злоупотребите на безбедносните служби против опозицијата се својствени на СДСМ уште од времето на патот до независноста на Република Македонија, па се до денес, секогаш кога наследниците на комунизмот ќе се дограбат до власт. Почитувани, во име на демократијата, судството мора да се ослободи од стегите и притисоците на Зоран Заев и да работи врз база на аргументите. Аргументите велат дека ниту Јанакиевски, ниту Божиновски имале намера да заминат и да ги напуштат своите семејства. Затоа судот мора да ги исправи направените грешки и да ги прифати аргументите на одбраната изнесени во жалбата за укинување на притворот. Ви благодарам.